Денес во просториите на Фондот за здравство бесплатно се вршеа прегледи и се мереше глукоза, холестерол и крвен притисок во рамките на кампањата на Министерството за здравство «Здравје за сите». Од 10 до 12 часот се прегледаа 30 на граѓани, а повеќето од резултатите биле добри. Единствено кое што одскокнува кај поголемиот дел од населението, како тука во Битола, која што го направивме денес, а исто така и во руралните средини, крвниот притисок е оној кој што може би малку загрижува и е во повисоки граници од нормалата. Што се однесува за холестеролот, горе-долу во најголем дел е тој нормален кај населението. Шекерот има варијации, значи има и со низок и со висок. Меѓутоа, крвниот притисок е оној кој што може најмногу загрижува и на кој што треба да се обрне внимание и да се пие терапија, посебно кај оние кои што остануваат на субјективното чувство, односно дека не го чувствуваат и кога имат висок, викат не го чувствуваат, па не сме го мерели, не знаеме. Значи, редовното мерење е сигурно посебно кај повозрастните категории задолжително и е показател за состојбата на кардиоваскуларниот систем. Заинтересираноста на граѓаните за ваквите акции е голема. Вршиме континуирано прегледи во руралните средини, значи во поголемиот дел од селата и други села кои што исто така ќе треба да мериме таму. Имаме голема заинтересираност, заинтересирани да ги проверат овие параметри кои што покажуваат состојбата на здравствената состојба на населението и да видат и во однос на исхраната, во начинот на живот, така да сме задоволни, а се надевам дека и населението и граѓаните се задоволни од ваквите прегледи и достапноста на ваквата анализа на крвта која што е правиме. Ваква акција за бесплатни прегледи ќе има и наредната недела на 4 април на площадот Магнолија и во Могила.